Екипите на Китго и на Брегалница Голак прикажаа извонредна игра која беше зацената со дури пет голови, од кои некои беа вистински евроголови. Уште во петата минута од натпреварот, Мартин Димовски ја доведе екипата на Китго во водство од 1:0. На 2:0 водство на Китго зголеми повторно Мартин Димовски со гол што го постигна во 40-та минута. Владимир Дуевски во 29-та минута испрати вистински проектил и, изненадувајќи го гостинскиот голман, за зголемување на водството на Китго од 3:0. Голот за 4:0 водство на домашниот тим беше дело на Бобан Мариќ во 31-та минута. Во самиот финиш на првото полувреме, односно во 43-та минута, Дилан Петровски постигна вистински еврогол шутирајќи од огромна далечина во самиот агол на немоќниот голман Богдановски. Во второто полувреме беше постигнат само еден гол, и тоа велемајсторски гол на Бобан Мариќ во 70-та минута за конечен резултат Китго Брегалница Голак 5:1. Големо изненадување направи симпатичниот тим на Кежовица од Ново Село, која го декласира тимот на Рудар од Пробиштип, победувајќи го на негов терен со убедлив резултат од 0:3. Еве ги комплетните резултати од ова 17-то коло. Китго Пехчево, Брегалница Голак 5:1. Рудар 1947, Кежовица 0:3. Овче Поле Зрновка, натпреварот не се одигра бидејќи Зрновка веќе е исфрлена од оваа лига. И Слог 1934 Малеш 2:0. Табела, екипата на Китго Пехчево е на првото место со 46 бодови. На второто место сега е Кежовица со 27. Трето место Малеш, кој има 26. Четврто место Брегалница Голак 24. Петто место Овче Поле 22. Шесто место Рудар 1947 20. Седмо место Слог 1934 19 и Зрновка, иако исфрлена на табелата, е на осмото место со само еден освоен бод.